but I predicted the heat I took was unbelievable. Во заедничко интервју за британскиот весник Таймс и за германскиот дневник Билд, избраниот американски претседател Доналд Трамп изјави дека ја одобрува одлуката на Британија да ја напушти Европската Унија. За германската канцеларка Ангела Меркел пак вели дека направила голема грешка со мигрантската политика. Трамп оцени дека Европската Унија станала возило за Германија и затоа предвидува дека повеќе членки на Унијата би можело да го следат примерот на Британија. Изборната кампања на Трамп се базираше и врз резултатот од референдумот што во минатиот јуни се одржа во Британија. I thought the UK was so smart in getting out. And you were there and you guys wrote it, put it on the front page. Yes. Trump said that Brexit is going to happen. Yes. Right? And it happened. Yes. Според Трамп, тоа било пример како разочараните гласачи се креваат против политичкиот естаблишмент. Трамп исто така изјави дека германската канцеларка Ангела Меркел направила катастрофална грешка со политиката со која дозволи брана од над милион мигранти да влезат во нејзината земја. I think she made one very catastrophic mistake, and that was taking all of these illegals. Соединетите држави се најголемиот трговски партнер на Германија, а протекционизмот што го пропагира Трамп ги вознемири бизнис лидерите и извозниците во најголемата европска економија. Во интервјуто Трамп длабоко ја критикува досегашната американска надворешна политика. Тој оцени дека инвазијата врз Ирак била можеби најтешката грешка во историјата на Соединетите држави. Трамп ги повтори критиките дека повеќето членки на НАТО не плаќаат доволно за нивната безбедност и оти затоа алијансата се соочува со проблеми. Тој сугерира дека би можело да понуди укинување на некои санкции против Русија за возврат на договор со рускиот претседател Владимир Путин за намалување на нуклеарното оружје. Трамп ја критикува Москва за воената интервенција во Сирија, оценувајќи дека тоа водело до страшна хуманитарна ситуација. Запрашан за тоа на кој повеќе му верува, на Ангела Меркел или на Владимир Путин, тој вели: start off trusting both, but let's see how long that lasts. May not last long at all. Who is for you the most important leader in Europe right now?